Вести на Канал 8, добро вечер. Министерот Неждет Мустафа беше во посета на Кочани, при што заедно со градоначалникот Димитровски се запозна со дел од извршените работи за изградба на крак од улицата Стамен Манов. Беше ветено дека на пролет целата улица ќе биде комплетирана, за што ќе се искористат средства од декадата на ромите. Еден месец по завршувањето на делот кракот 2 на улицата Стамен Манов, министерот без ресор Неждет Мустафа дојде да види како се реализирани работите. Рече дека посетата е со единствена цел да се увери дека парите што се обезбедени преку декадата на ромите се наменски и квалитетно искористени. Со градоначалникот Димитровски направи обиколка на делот од улицата што беше асфалтиран, ветувајќи дека изградбата ќе продолжи, а во план било довршување и на други улици во ромското маало. Како декада на ромите извојувавме за оваа улица 2 милиона денари, со тоа што го храбрам градоначалникот дека следната година ќе инвестираме охрабрувачки, за да дефинитивно знам дека сите улици ромски, со ромско население, таму каде што живеат, ќе бидат асфалтирани или пак со бекатон, таму каде што се многу тесни ќе ставиме бекатон плочки. Градоначалникот Димитровски рече дека дополнително околу 1 милион денари за асфалтирањето на улицата обезбедила локалната самоуправа. Освен тоа, вложени се и средства за поставување на канализационата и водоводната инсталација. Со ова, целосно се создадени услови за нејзино комплетирање, што се планира да се реализира напролет. Подготвителните работи се целосно завршени, подпорните ѕидови, канализациите, водоводот и половината е асфалтирана, ни останува уште мал дел да ја доасфалтираме и другата. Ова е еден заеднички проект кој што тече веќе 5-6 години помеѓу општината Кочани и владата, посебно во делот на ромското маало со ромската заедница овде во Кочани, во подобрување на условите за живење и во подобрување на инфраструктурата во овој дел од градот. Со довршувањето на кракот 2 на Стамен Манов ќе се заокружи проектот за нејзина целосна изградба, односно ќе се поврзе со кракот 1 од истата улица, што води кон местноста Колерски гробишта и улицата Евлија Челебија. На судија од Кочани му се заканува разрешување. Ова е прва постапка што се води заради несовесно и нестручно работење годинава. На судија од Кочани му се заканува разрешување, како што неофицијално се дознава од судски извори. Председателот на Кочанскиот основен суд поднел барање, а судскиот совет повел постапка за утврдување на нестручно и несовесно работење. Судијата, наводно, со месеци ги пробивал роковите за донесување, изготвување или објавување на пресуди. Ова е прва постапка за несовесно и нестручно работење годинава. Судскиот совет нема разрешено ниту еден судија. Во иста постапка, овој пат, се разгледува и барањето за разрешување на судии од Гостивар и Радовиш. И судскиот совет смета дека е неопходно упатство со кое ќе се унифицира казнена политика и ќе престане шареноликоста на казните за исто дело од различни судови. Судскиот совет до крајот на годината ги очекува извештаите од Кривичниот суд за тоа колку судиите од овој суд ги расчистувале старите нерешени предмети. Летово со писмен допис, советот им препорача на судиите да ги расчистат нерешените предмети со датум до 2011 година. На почетокот на следната година, советот ќе оценува кои се причините поради кои имало застој во постапувањето по старите предмети. Градежни активности во зоната лесна индустрија. Таму започна изградбата на улицата 560, што ќе ја поврзува зоната со новите градежни парцели над десниот магистрален канал, што во иднина треба да се понудат на продажба. Со расчистување на теренот и поставување тампон, од пред 2 дена започна изградбата на улицата 560 во индустриската зона на Кочани. Во подготвителните работи беа отстранети старите бетонски цевки од атмосферската канализација и беше поставена комплетно нова инсталација. Оваа улица ќе представува спој меѓу улицата Крижевска, што е една од главните сообраќајници во зоната лесна индустрија, и државното градежно земјиште, што во иднина треба да биде понудено на продажба. Сообраќајницата е со должина од околу 200 метри и широчина од 8 метри, а по 1,5 метар се предвидени за тротоари од двете страни. Изведувач на градежните работи е предпријатието Стоименов, а се предвидува асфалтирањето да биде напролет, кога тоа ќе го возможат временските услови.
Парите за изградбата на улицата ги обезбеди општината, а вкупните трошоци за тоа се дел од тендерот вреден над 6,5 милиони денари, со кои се асфалтираа уште 2 улици во лесна индустрија. Со изградбата на улицата 560 ќе се поврзе постојниот индустријски комплекс со парцелите над десниот магистрален канал, што се определени за поставување фотоволтаични панели. За таа цел предвидена е и изградба на нов сообраќаен мост преку каналот, за што како изведувач на работите е избрана компанијата Имако од Гостивар. Договорената вредност на овој објект изнесува 2 милиони денари. Градежни активности се изведуваат и на пешачкиот простор спроти училиштето Свети Кирил и Методи. Тротоарот ќе добие нови бехатон плочки, а работите треба да завршат идната недела. Комуналното уредување на централното градско подречје на Кочани ќе продолжи до крајот на годината. По решавањето на проблемот со атмосферската вода на улиците Маршал Тито и Глигор Апостолов Гочо, во локалната самоуправа се уште се концентрирани на средување на тротоарите. Раскопаниот пешачки простор во близина на основното училиште Свети Кирил и Методи започна да се средува од почетокот на неделата и веќе го добива планираниот изглед. Работници и механизација на фирмата Имако од Гостивар се ангажирани на расчистување на стариот асфалт и поставување бехатон плочки. Со оглед што временските услови не се пречка, работите се одвиваат според предвидената динамика. Од секторот за урбанизам на општина Кочани рекоат дека на потегот од мостот Близнаци до железничкиот мост ќе се постават бехатон плочки во должина од околу 200 и широчина од 3 метри. Ќе се обезбеди и соодветен земјен простор за хортикултурно уредување на постојниот дрворед, а се очекува градежните работи да завршат за една недела. Предходно, заради прифаќање на атмосферската вода, на улицата беа поставени дополнителни собирни шахти со испусти во реката. Одржано редовното собрание на Организацијата на потрошувачите. На дневен ред беше усвојувањето на владината програма за заштита на потрошувачките права. На редовната седница на Советот за заштита на потрошувачите при општина Кочани беше промовирана и усвоена програмата за заштита на потрошувачите на владата на Република Македонија и беа разгледани брошури од доменот за заштита на потрошувачите, кои се правата на потрошувачите во договорите за потрошувачки кредит и нечесно пазарно однесување како да го препознаеме. Во Законот за заштита на потрошувачите постои општа одредба со која се забранува нечесното пазарно однесување. Тоа е сеопфатна или така наречена чадоропределба, која има за цел да ги опфати сите видови на пазарно однесување, кои се сметаат и третираат како нечесни. Пазарното однесување се смета за особено нечесно доколку е измамничко или агресивно. Исто така постои листа на нечесно пазарно однесување, кое во сите околности се смета како нечесно, така наречена црна листа. Кај измамничкото однесување се разликуваат измамничко однесување со чинење и измамничко однесување со пропуштање. Пред да се донесе каква било одлука во врска со задолжувањето, потребно да се прочита Законот за заштита на потрошувачите при договори за потрошувачки кредити, со кој детално се уредува оваа материја. На состанокот исто така беше промовирана и брошурата Потрошувачите и нивните права при организирани туристички патувања. Започна пријавувањето за бесплатно зимување на децата од семејства со социјален ризик. И годинава Центарот за социјални работи Кочани го спроведува проектот на Министерството за труд и социјална политика. Министерството за труд и социјална политика и Центарот за социјални работи во Кочани ги повикуваат заинтересираните лица, корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, посебен додаток, детски додаток и децата без родители и родителска грижа да се пријават за користење на бесплатната услуга зимски одмор и рекреација. Значи, сите дечиња што се на возраст од 99 година до 2004 година, односно ученици од 5 до 8 оделение, имаат право само со потврда од училиштето да поднесат барање и да користат зимски одмор, рекреација. Смените накнадно ќе бидат известени кога ќе биде, инаку се почнува од јануари 2014 година и оваа година ќе биде во Пелистер Битола. Услугата за одмор и рекреација на деца од семејства со социјален ризик и деца корисници на посебен додаток опфаќа 7-дневен одмор, 6 полни пансиони, ноќевање со 3 оброка дневно, како и едукативно-забавни активности. Децата корисници на посебен додаток или деца со инвалидитет имаат право на придружник за време на користењето на услугата. Придружникот има право на 6 полни пансиони, ноќевање со 3 оброка дневно.
За 7-дневниот одмор на децата, Министерството за труд и социјална политика во соработка со Министерството за образование и наука изготви програма за активен одмор и специјализација на децата, која опфаќа воспитно-образовни, културно-забавни, спортско-рекреативни и други активности, со цел развивање на психомоторниот развој и способноста за договарање, почитување на разликите и соработка во групи и способност за прифаќање на себе си и другите. Компанијата Нептун подари 4 клима уреди за училиштата во Кочани. На примопредавањето во локалната самоуправа, представниците на образовните институции се заблагодарија за донацијата, со очекување дека ваквата хумана постапка ќе следат и други стопански субјекти. Клима уреди донираше трговската компанија Нептун за образовните установи во Кочани. Во пресет на новогодишните празници, а со желба материјално да им се помогне на институциите во кои се образуваат најмладите, одговорните во компанијата ја покажаа својата општествена одговорност. Во локалната самоуправа се одржа пригодна свеченост, на која раководните луѓе на средните училишта Љупчо Сантов и Гошови Кентиев, на детската градинка Павлина Велјанова и на основното музичко училиште Ристо Јуруков ги примија донациите. Се работи за хуманитарна акција во која што ќе ги превземат климите 4 училишта од општината. Акцијата се нарекува "Обединети за доброто на децата", се спроведува во 18 општини во кои што е присутен Нептун. Представниците на училиштата гестот за донирање од Нептун го оценија како добредојден, но и добар пример за останатите стопански субјекти за слични активности од нивна страна. Истовремено упатија благодарност до менаџментот и представниците во компанијата што се сетиле на ваков хуман потек. Од срце благодариме, ова е уште еден доказ, нели? Уште една потврда дека соработката помеѓу локалната самоуправа, ние како училишта застапници овде и стопанството, значи заеднички соработуваме и како што реков, цело е кога има се, а ова е потврда за тоа. Представниците од образовните институции рекоа дека ќе ги искористат клима уредите во просториите што најмногу се користат, со што ќе се овозможат попријатни услови за работа. Управата за јавни приходи ги известува граѓаните дека до 31 декември трае рокот за поднесување на барања за отпишување на пресметаните неплатени камати по основ на достасани обврски за придонеси од задолжително социјално осигурување. Отпишувањето на неплатените камати се однесува на обврските што настанале во периодот од јануари 2009 година заклучно со декември 2012 година. Од Управата за јавни приходи апелираат обврзниците да не го чекаат последниот рок за да ја искористат можноста за отпишување на каматите. 100% ќе им биде отпишана каматата ако исплатата на заостанатите обврски за кои е поднесено барањето се изврши во рокот 6 месеци од денот на поднесувањето на барањето и редовно се исполнуваат достасаните теховни обврски. 75% од каматата ќе биде отпишана ако исплатата на заостанатите обврски се реализира во рок од 12 месеци од денот на поднесувањето на барањето и редовно се исполнуваат достасаните тековни обврски. 50% од каматата ќе им биде отпишана на обврзниците ако исплатата на заостанатите обврски ја извршат во рок од 18 месеци од денот на поднесувањето на барањето и редовно ги исполнуваат достасаните тековни обврски. За повеќе информации за начинот на остварување на правото за отпис на камати, повеќе информации може да се добијат и на интернет страницата на Управата за јавни приходи. Следува информацијата од спортот. Одиграно предпоследното коло во женската училишна кошаркарска лига, по кое е познато која екипа ќе го освои победничкиот пехар. Одиграно петото коло во училишната кошаркарска лига за основки. Екипата на Никола Карев ја совлада екипата на Раде Кратовче со 28-16, а Свети Кирил и Методи славеше убедлива победа над Малина Попиванова со резултат 30-9.
Со 5 победи во исто толку кола на табелата води Свети Кирил и Методий со 10 бода пред Никола Карев со 6, трета е Малина Попиванова со 4, а последна екипата на Раде Кратовче без бодови. На едно коло до крајот на шампионатот во тековната сезона, екипата на Свети Кирил и Методий се промовираше во победник во училишната кошаркарска лига. Последното коло е само формалност, а двојките се Свети Кирил и Методий Раде Кратовче и Никола Карев Малина Попиванова. Вестите на Канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!